Жестока преписка на социјалните мрежи помеѓу актуелниот и поранешниот министер за надворешни работи Бујар Османи објави документ за кој вели дека единствениот протокол потпишан со бугарска страна, на кој како што пишува, стои подписот на неговиот предходник во МНР. Во документот на кој стојат подписите на Никола Димитров и тогашната министерка за надворешни на Бугарија Екатерина Захариева, меѓу другото пишува дека македонската страна го прифаќа бугарското гледиште кон Илинденското востание, прифаќајќи го името Илинденско преобраз женско востание. Создавајќи со тоа рамка во која комисијата се очекува да делува, што пак создава тешкоти и во нивната работа, но воедно и веќе создала преседан во односите со Република Бугарија, дека историските прашања може да ги решаваме политички, наместо да ги оставиме на комисијата. Подпишувајќи го единствениот протокол, мојот предходник ја обврзал и комисијата, но и земјата пред целиот свет, дека имаат краток рок до крајот на 2019-тата да најдат решение за Гоце Делчев и востан. Нието. Сега веќе и дефинирано согласно бугарската позиција како Илинден преображенско. Овој документ што го презентира, како што вели, во неговата физичка форма недостасува во МНР. Очекувано е кој си го земал пред да си отиде и со какви намери, напиша Османи. Никола Димитров експресно му реплицираше. Во одговорот до Османи вели дека неговиот кабинет целиот фајл за прашањето со Бугарија го предел на неговите луѓе. Мафтате со протокол подпишан во јуни 2019-тата кога нема вето. Туку црно на бело потврда на бугарската поддршка на нашите евроинтеграции напишана во истиот документ. Дали го разбирате воопшто контекстот и разликата што ова ја прави? Во тоа време протоколот беше навистина билатерален, а се работеше без уцена. Затоа дека во овој протокол го прифаќаме бугарското гледиште кон Илинденското востание, Димитров вели, во македонската верзија на документот се разбира Илинденското востание, Илинденско востание и никако поинаку. Интересно што полесно сте нашле некоја бугарска верзија отколку македонската. Според Димитров, Османи тера бгане спинување, наспроти сите изнесени грижи и прашања, не само од него, како што вели, туку и од целата домашна јавност.